Од што се да ме прашаш задоволен да. Што се водава, од задоволен од ништо, од се. Од се не задоволен. Сио е од ова млада што направи ова, уште па посебно денес тоа што се случува. Тоа е катастрофа. И мислам дека време е да му дојде Кравевиќе, не може почне да се врати. Ова е народ не излегува, па дива се која вечер. Но што му е убава. Со нивните гласови, со нивните пратеници, тие го погреба Пржинскиот договор. Можевме да видиме колку Груевски ја сака, колку Груевски му значи и колку му е гајле за Македонија. Решението за оваа криза, тоа што ни е наметна, нема да го донесе ниту Уставниот суд, ниту собранието, а уште помалце странците. Решението за решавање на оваа криза лежи во нас, граѓаните. Решението за оваа криза се уште помасовни, уште побројни протести секој ден во 7 пред Камена Бина. Смрт на груевизмот! Слобода!